За само два дена во текот на изминатиот викенд се регистрирани 23 нови случаи на територијата на Велес. Бројот на активни случаи се приближи до 100, поточно 98. Здравствените власти предупредуваат дека ситуацијата е алармантна и препорачуваат почитување на мерките за заштита. Црни рекорди и биланс бележи Министерството за здравство во текот на изминатиот викенд на ниво на целата држава. Во саботата на 18 октомври се регистрирани 594 нови случаи, додека вчера на 19 октомври Министерството за здравство бележи 438 нови случаи на опасниот вирус. Покрај маска на отворено, ограничување на гостите во домовите до четири лица, како и забрана за групирање после 22 часот, Комисијата за заразни болести предложи и дополнителен пакет на антикризни мерки за заштита од коронавирусот, односно се однесува на ограничување на патници во јавниот превоз, но ниту една од овие мерки не може да биде спроведена сѐ додека не одобри владата на нашата држава.